На македонското образование му е потребен современ наставник, но универзитетските професори и наставници кои денеска учествуваа во петата научна конференција во Штип забележуваат дека под овој термин не се подразбира само во наставата да се користи компјутер, туку треба наставникот да биде и креативен. Меѓутоа, современото не подразбира само технологија, современото подразбира надминување на стереотипите, интегрираност, инклузивност, почитување на различностите, почитување и поттикнување на индивидуалниот развој на секој ученик, на секое дете. Тоа подразбира современост. Ако денес предизвик е да научиме јазици, а утре ќе ни биде предизвик да користиме современа технологија, третиот ден не значи дека претходните два дена ќе бидат исти. Ксенија Мазаклиева Трајчева од издавачката куќа „Просветно дело“, која имаше научен труд за улогата на списанијата во образованието на децата, вели дека токму детските списанија опстојуваат веќе 70 години во македонските училници. Писанијата се чувари на јазикот, на мајчиниот збор, на писателите за деца македонски, па и на самите деца и нивните творби. Идејата на списанијата е да бидат интерактивни, забавни, но пред се едукативни и образовни. Меѓутоа, оваа традиција од 70 години остава завет на сите нас денеска да ја продолжиме сѐ во една функција, да го зачуваме јазикот, да ја зачуваме нашата традиција, нашето творештво. На научната конференција, која веќе 5 години се организира на иницијатива на Комисијата за образование на Советот на општина Штип, свои научни трудови имаа универзитетските професори, но и наставници и воспитувачи во образовните институции во земјава со свои истражувања и анализи.